Денес се празнува празникот Светите маченички Вера, Надеж и Љубов. Денес Светата православна македонска црква ги прославува светите маченички Софија, Вера, Надеж и Љубов. Имено, во Рим, во Италија, живеела некоја вдовица по име Софија, која била вистинска христијанка, и нејзините три ќерки им ги дала токму имињата на трите добродетели христијански, вера, надеж и љубов, поучувајќи ги децата во христијанскиот дух. Затоа слушнал и царот Адријан, кој ги повикал во царскиот дворец и испитувајќи ги, нивната мајка заедно со трите деца го исповедала Христа, не плашејќи се од никакви лути маки. Пред неа царот наредил та ги мачеле и пред нејзините очи нејзините три деца биле исечени и луто мачени. Таа ги земала нивните три тела, ги изнесла надвор од градот, ги погребала на некое чисто место и погребувајќи ги, и таа ја предала својата душа на Бога, заедно со нејзините три ќерки, населувајќи го Царството Небесно и наследувајќи се во вечноста Христа ради.